Камионското одделение на Дајмлер поставува нови стандарди за безбедноста на тешките возила. За подобро нивно истражување подготвен е експериментален Мерцедес Е Актрос 600, наречен Safety Truck. Со него се овозможува прецизно анализирање на функционирањето на системите задолжени за безбедноста, посебно оние за другите учесници во сообраќајот. Како производител, Мерцедес има долга традиција на развојот на безбедносни иновации, како што се автоматското запирање или пак асистентот при свртување со активно надгледување на мртвите агли. Безбедносниот Е Актрос претставува лабораторија на тркало опремена со радари, камери и сензори, чии податоци ги собира и анализира моќен компјутерски систем способен да створи реална слика за опасните ситуации. Врз основа на тоа, инженерите развиваат системи кои ги препознаваат и спречуваат или барем намалуваат последиците од нив. Ова е доста важно, бидејќи според податоците на Европската Унија, 90% од загинатите во несреќи со тешки товарни возила се други учесници во сообраќајот.